Дневникот на регионалната телевизија одва ќе гледате. Експертите на УНЕСКО ја започнаа мониторинг мисијата во Охрид. Истражувачот и научник доктор Семир Османагич по план него ќе одржи предавање на факултетот за туризам и угостителство посветено на босанските пирамиди. Можеме да очекуваме поголеми потреси или пак целосно геолошко смирување. По Дневников изјава на директор на Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија Михаил Гаревски. Во собранието се уште се дебатира за измена на дневниот ред. Во првото тромесечие, во хидроенергетскиот слив Црн Дрим, произведени 70 милиони киловат часови струја. Финализира партерното уредување на просторот околу изворите Долни Исток и воденицата во село Велмеј. Жител на струшкото село Ложани паднал со трактор во реката Црн Дрим. Неготинчанец излажал двајца охријани, лажно представувајќи се дека е посредник при вработување во Германија. Во Дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Експертите на УНЕСКО ја започнаа мониторинг мисијата во Охрид. Охриѓани ќе се запознаат со мистериите на босанските пирамиди. Трамп го потпиша протоколот. Црна Гора наскоро станува членка на НАТО. Прв дневник на регионалната телевизија. Одва, добар ден. Започна мониторинг мисијата на УНЕСКО во Охрид. Денеска тричлената комисија, составена од експерти, имаше средба со раководството на Националниот парк Галичица, каде се запознаа со развојните проекти што ќе се градат во паркот. По средбата, надлежните состав дека не постои опасност од бришење на Охрид од листата на УНЕСКО. Експертите на УНЕСКО ја започнаа мониторинг мисијата во Охрид. Првата работна средба тие денеска ја имаа со раководството на Националниот парк Галичица, каде се запознаа со развојните планови што ги предвидува владата за изградба на поголемите инфраструктурни проекти, како што се магистралниот пат А3 Охрид Светинаум, ски центарот на Галичица и туристичко-развојните зони Љубаништа, Отешево и Стење. Како што изјави директорот на Националниот парк Галичица Зоран Велјановски, било дискутирано исклучиво за преземените активности за измена на планот за управување со националниот парк. Сите оние забелешки кои ќе бидат доставени од мониторинг мисијата ќе бидат внесени во измените на планот за управување. Велјановски е категоричен дека се работи за проекти што се во насока на туристички и економски развој на Охрид и ни еден од планираните проекти не го доведува Охрид во опасност да биде избришен од листата на УНЕСКО. Негде во јануари месец 2017 година јавната установа Национален парк Галичица доби позитивно мислење по содржината и обемот на стратешката оценка за влијание врз животната средина од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање. Мислам не затоа што барем за проектите кои се преку Националниот парк Галичица, досега е запазена целокупна законска постапка. По започнувањето на мониторинг мисијата на УНЕСКО се огласи и Дејан Пановски, активист за заштита на животната средина. Тој на својот Facebook профил напиша: Охрид нема опасност од бришење од УНЕСКО, се додека се одржува барем оваа состојба. Забелешки нормално ќе има, но сега веќе се додаваат и нови вредности. А сето тоа е одржано само затоа што се реагираше години наназад, затоа што навреме стигнаа опомените, затоа што се одржува континуиран контакт со централата на УНЕСКО. И токму поради тој заштитарски пристап, спречени се и коригирани некои можни штетни активности. Планови за развој секогаш имало и ќе има, но одржливоста на состојбата јасно покажува дека треба да се почитуваат и реакциите и забелешките кои секогаш биле и се добронамерни, проохридски, проезерски, напиша Пановски. Мисијата продолжува јутре, при што експертите на УНЕСКО ќе имаат средби и со раководството на Завод за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид, а ќе се сретнат и со градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и со представници на невладините организации. Истражувачот и научник доктор Семир Османагич по план него ќе одржи предавање на факултетот за туризам и угостителство посветено на босанските пирамиди. Деталите за настанот ги има колешката Александра Ристоска, која се наоѓа во факултетот за туризам и угостителство. Кај египетските пирамиди се најстари пирамиди во светот, но новите сознанија покажуваат нешто друго со најсовремените
инструменти и методи. Што всушност, која е вистината за пирамидите? Истина е да све што су нас учили о пирамидама е погрешно. Вистината е таа дека се што не училе за пирамидите е погрешно. Оне не су градени само у Египту и Мексику. Тие не се градени само во Египет и Мексико. Веќе на читавај планети, на свих шест континента. Туку на целата планета, на сите шест континенти. У Кини, у Перу, Боливи. Во Перу, во Боливија. Средна Америка, Маурициус, Канари. Средна Америка, Маурициус и Канарски. Египетске, оне најстарије пирамиде не су само 4.500 година старе. И тие египетските пирамиди не се стари само 4.500 години. Веќе више од 12.000 година. Туку повеќе од 12.000 години. Али, према радиокарбонским датирањима, босанските пирамиди су још старије. Но, према радиокарбонското датирање и истражување, уствари, босанските пирамиди се уште постари. Нихова старост 29.200 година. Нивната старост е 29.200 години. Меѓутим, не су само оне толико старе. У Индонезија имамо пирамиду која е такоѓер 29.000 година стара. И не се само тие со таа старост, туку во Индонезија имаме и пирамиди кои што се со иста старост, 29.000 година. Дакле, морамо мењати книге историје. Значи, она што треба е да мораме да ја менуваме книгите на историја. Кога ги откривте босанските пирамиди? У априлу 2005. Године, јас сам први пут дошао у мали град Високо, у близини Сараева. Во април 2005 година првпат дојдов во малиот град Високо покрај Сараево. Дошол сам да посетим локални музеј. Со намера да го посетам локалниот музеј. А онда сам видео едно узвишење кога су звали природно брдо. И тогаш погледнав едно возвишение кое што они го назначуваат како височице, како природно брдо. Али има 4 стране. Но кој има правилно 4 страни. 4 троугласте стране. 4 страни кои што се триаголни. Узел сам компас и компас е показал да те страни се гледају исток, запад, север, југ. Јас го земав компасот и тој покаже дека всушност сите тие страни гледаат кон исток, запад, север, југ. Прие тога сам 25 година проучавал пирамиде. Пред тоа 25 години ги проучував пирамидите во светот. Моја докторска дисертација е о пирамидама Маја. Мојата докторска дисертација во врска со пирамидите на Мајите. И веќина нивните пирамиди се прекривени земљом и вегетацијом. И повеќето од нивните пирамиди се прекриени со земја и со вегетација. Иста ствар е у Кини. Истата работа се случува во Кина. Тоа сме нашли у Босни. И тоа е истото и во Босни. Почели сме ископавати 1 метар земље. Почнавме да откупуваме и након 1 метар земја... Нашли сме правоугаоне блокове. Најдовме правоаголни блокови. Анализирали сме их. Кои што ги анализиравме. Реч е о вештачком бетону. И тоа ни покаже дека ја се зборува за вештачки бетон. Онда сме пронашли тунели испод пирамида. Након тоа пронајдовме уствари тунели испод пирамида. До сада скоро 2 километра. До сега скоро се очистени 2 километри. И онда сме почели да тражиме одговор на питање о сврси пирамида. Зашто су их правили? И тогаш почнавме да бараме одговор на тоа која е сврхата на пирамидите. Стручњаци за енергетски феномени, физичари, електроинженери, инженери звука. Значи сите стручњаци за електроенергетски феномени, значи дали се тоа физичари, енергетичари или било кој, значи измерили су на врху пирамиде Сонца електрополје кое е издужено и кое се појачава што иде дале у космос. Значи, измерија на врвот на пирамидата на Сонцето енергетско поле кое што е издолжено и кое како синусоидно, кое што оди нагоре во космос. Тоа не прави природа. А тоа не може да го створи. Нема на природни брдима. И не постои такво нешто покрај сите мерења на другите брда. У тунелима и на пирамидама смо измерили врло поволна енергетска полја. Во тунелите и на пирамидите повторно измеривме многу поволни енергетски полиња. Са великим бенефицијама по наше здравје. Кои што имаат големи бенефицији и добри бенефицији. Радили смо медицинске студије. Направивме и медицински студији. Кои што покажа да крвни притисак се нормализира. Кои што покажа дека крвниот притисок се нормализира. Да шеќер долази на нормални вредности. Дека шеќерот се враќа на нормални вредности. Да луѓе со астмом у тунелима продишу. Да е од луѓето кои што имаат астма, кои ќе влезат во тунелите, просто дишат нормално. Те поволни утиса на други болести. И многу добри влијанија на сите други болести. Дакле, енергија пирамида е јако добра за оно што нам е најважније,
naše zdravlje. Znači energija na piramidi na tunelu je isto tako mnogo dobra za ono što nam je najvažno, to je naš to. I danas imamo pet aspekata ovog projekta. I danas imamo pet aspekti na ovaj projekt. Arheološki projekt. Multidisciplinarni naučni projekt. Multidisciplinaran naučan. Energetski aspekt. Duhovni. I ljekoviti. I to je pravi način da se istražuju piramide. Tak. I to je pravi način da se istražuva piramide. Istražuvate во целиот свет, ги истражувате пирамидите. Дали може би во Македонија сте истражувале, каква е состојбата овде, дали имаме пирамиди, колку се тие стари? Македонија е јако интересантна. Македонија е многу интересантна. Нама су 200 година стручњаци из Немачке и Енглеске говорили како смо ми само копирали цивилизације из Грчка и Рима. Нам 200 години ми зборуваат дека ние уствари сме една земја која што само ги копираме сите цивилизации од Грчка и од Рим. Истокот, Рим. Овде су цивилизација 1000 година старије. А овде, овдешните цивилизации се постари и уствари се стари су илјадници години. Јучер сам посетио Кокино, обсерваторију. Вчера имав прилика да посетам Кокино, значи 4500 година. За која се предпоставува дека најмалку 4,5 години. Можда и више. Може би повеќе. Тоа е 2000 година пре античка Грчка. Значи тоа е 2000 години пред античка Грчка. Ми у Хрватској, Босни, Црној Гори. Ние во Хрватска, Босна и Црна Гора. Бугарска и Србија. Бугарска и Србија. Имамо цивилизација 10.000 година стари. Имаме веќе цивилизации кои што се стари 10.000 години. Ми се не смемо нив срамити. И ние не треба да се срамиме од тоа. Веќе бити поносни на нив. Треба да бидеме горди на тоа дека имаме. Ми мораме истражувати наше локације. Ние мораме да ги истражуваме нашите локације. А не чекати да нам други кажу дали нешто имаме или не. А не да чекаме да ни другите зборуваат дали имаме нешто или не. А на ваше питање вратиш се во октобру да тражимо пирамиде и да истражуваме Македонија. А на вашето прашање сакам да кажам дека ќе се вратам во октомври и тогаш ќе пребаруваме места и ќе бараме дали имаме пирамиде во Македонија. Така, јас ви благодарам за одвоеното време. Ристе, тоа би било се од ова јавување на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид, каде што господинот Семир Османаги ќе одржува предавање на тема Мистериите на Босанските пирамиди. Така те можете да слушнете од прва рака за предавањето на професорот Семир Османагич на Факултетот за туризам и угостителство, а ние продолжуваме со останатите информации. Изминативе денови во Македонија беа почувствувани серија послаби земјотреси, чие епицентрално подрачје беше лоцирано во соседството. Затоа, дали во наредниот период можеме да очекуваме поголеми потреси или пак целосно геолошко смирување, од изјавата на директора на Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија ИЗИС, Михаил Гаревски. Однос на, како сами што рековте, Македонија е целата територија на Република Македонија, сеизмички активен регион. Нормално, најпознати предцентрални подрачја се во Валандовскиот регион, Певчево-Беровскиот регион, како и нормално Скопското епицентрално подрачје, кое што, како рековте, пред 54 години имаше катастрофален земјотрес. Но, покрај овие региони, познати се и епицентралните подрачја, како што е Дебар, Охрид и Битола. Впрочем, и се имаат, не многу одамна се имаат почувствувано повеќе земјотреси со магнитудни помеѓу 4 и 5 во тој регион. Македонија е релативно трусно подрачје. Веќе ги набројавте кои се 30-тините епицентрални подрачија во Македонија. Но каде до сега се почувствувани најсилните земјотреси? И што мислите за изградбите во Македонија? Дали граѓаните треба да бидат сигурни во местото каде што живеат? Па, значи, како што реков, најсилните земјотреси се почувствувани, односно најсилниот е почувствуван во тој Кресненски регион, Кресненскиот расет, во регионот Пекчево-Берово. Потоа е по јачина земјотресот што се случи во Валандово и на трето место би рекол доаѓа земјотресот во Скопје од 63-та година. Поднос на градбите, многу пати сум напоменал дека практично после 63-та во Скопје, а и во целата територија на Република Македонија, се градат објекти
по со сизмички прописи, значи се земаат во предвид хоризонталните сизмички сили. На конститутивната седница во собранието 11 дена се расправа по третата точка од дневниот ред, избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на комисијата за прашање на изборите и именувањата. И денеска продолжи маратонската конститутивна седница. Во собранието се уште се дебатира за измена на дневниот ред. Предпладневниот дел од седницата во најголемиот дел помина на толкување на членовите 78 и 80 од деловникот на собранието. Дали може или не да се побара измена на дневниот ред, додека уште трае претресот на третата точка. Сада само побара да се премине на четвртата точка од дневниот ред, избор на председател на собранието. Со тоа не се согласува пратеничката група на ВМРО-ДПМН е со образложение дека тоа е спротивно на деловникот. Сашо Василевски од ВМРО-ДПМН е рече дека СДСМ прави пуч во собранието. Јас сум по професија доктор и нема многу да го толкувам деловникот за работа на собранието на Република Македонија, но колку што знам, деловникот е патоказ на работата на собранието на Република Македонија. Никој од дома не донесол собствен деловник и овде кловновски секој како сака да си го интерпретира. Уставот на Република Македонија е чувар на Република Македонија. Овие две работи се свети работи во Република Македонија. И тука нема чепкање. Пратеникот Драган Данев од ВМРО-ДПМН предпладнево од собраниската говорница го праша Томислав Тунтев дали СДСМ има платформа или не, пошто Тунтев одговори негативно. Прашувате што е договорено? Еве ќе ви кажам, договорено е ВМРО да оди во опозиција. Договорено е сите што правеле криминал да се одговараат пред правдата, рече пратеникот од СДСМ Томислав Тунтев. Сурија Рашити од коалицијата Алијанс за албанците, меѓу другото, рече дека во собранието се случува класично силување на волјата на малцинството врз волјата на мнозинството преку прекршување на деловникот. Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН истакна дека никој во Република Македонија ниту пред изборите не гласаше за некои политичари да направат предизборна или постизборна фотосесија со Еди Рама. Според Милошовски, подизборните платформи се изборна измама за довербата која граѓаните ја дали на изборите. Во првото тромесечие во хидроенергетскиот слив Црн Дрим произведени се 70 милиони киловат часови струја. Тоа според надлежните представува 15% реализација на годишниот план. Хидроелектраните Шпиља и Глобочица кои го сочинуваат хидроенергетскиот слив Црн Дрим во првото тромесечие од годинава произведени се околу 70 милиони киловат часови електрична енергија, што представува 15% реализација на годишниот план. Тоа оценува надлежните одделеми поради релативно неповолната хидрологија во извештајниот период. Состојбата посочуваат секојдневно се подобрува и акумулациите се со исполнетост од околу 50%. Во хидроелектраната Шпиље во периодот јануари-март произведени се над 41 милион киловат часови електрична енергија, што е 15% од годишниот план, кој е проектиран на 275 милиони киловат часови. Во моментот дотекот изнесува 40 кубни метри вода во секунда, а има резерва во акумулацијата за производство на 20 милиони киловат часови, велат оделем. Годишниот производствен план на хидроелектраната Глобочица е проектиран на 184 милиони киловат часови, а произведени се над 28 милиони. И во акумулацијата на оваа хидроелектрана има резерва на вода за производство на околу 20 милиони киловат часови. Како резултат на навремено реализираните ремонти и ревизии на електромашинската опрема, хидроелектраните се подготвени да ги прифатат и преработат сите количини на вода кои се очекува да се слеат во акумулациите од топењето на снегот во планините и дождовите кои се вообичаена појава за пролетниот период. И на Кулани, како резултат на поволната хидрологија, Шпиље на системот му испорачал 355 милиони киловат часови електрична енергија, што представува поголемо производство од планираното за околу 29%. Хидроелектраната Глобочица пак произвела 234 милиони киловат часови, што значи 23% поголемо производство од планираното за календарската 2016 година.
Градоначалникот на Обштина Дебраца Игор Трајковски беше во работна посета во село Велмеј, каде што финализираат активностите за реализација на проектот за партерно уредување со поставување на урбана опрема на јавниот простор пред изворите Долни Исток и пред воденицата во село Велмеј. Финализира партерното уредување на просторот околу изворите Долни Исток и воденицата во село Велме. Со проектот предвидено изградба на паркинг простор, поплочување на пешачки патеки, уредување на просторот пред старата воденица, озеленување на просторот, поставување на клупи и канти за отпадоци и осветлување на просторот. Денеска во работна посета на селото Велме беше градоначалникот Игор Трајковски. Тој потенцираше дека реализацијата на овој проект за партерно уредување се задоволуваат потребите од озеленување на просторот, се оформува уреден паркинг простор, уреден пешачки простор и простор за одмор, движење и рекреација. Содржините од овој проект ќе го збогатат и разубават овој дел од целото и ќе допринесат за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните и збогатена туристичка понуда, истакна градоначалникот Трајковски. За проектот партерно уредување со поставување на урбена опрема на јавниот простор пред изворите Долни Исток и воденицата во село Велме и обезбедени се средства од буџетот на Обштина Дебарца во износ од 353.705 денари со пресметан ДДВ. Струга од денеска е домакин на првиот меѓународен самит за фотографија и видеографија. Овој тридневен едукативен и изложбен настан е посветен на свадбена и на портрет фотографија, а е збогатен со содржини од областите на видеопродукцијата, како и модната, уличната и новинарската фотографија. Учесниците ќе имаат можност да следат предавања и работилници од врвни, меѓународно признати и докажани професионалци, практичари и теоретичари. Организатори на првиот меѓународен самит се Ангеловски фотографија од Македонија и Грек Момент фотографија од Полска. Жител на струшкото село Ложани паднал со трактор во реката Црн Дрим. Заради сериозноста на повредите, тој е хоспитализиран во специјалната болница Свети Еразмо во Охрид. Полицијата треба да ги утврди причините поради кои младиот човек изгубил контрола врз тракторот и завршил во реката. 20-годишниот Сакја вчера околу 19 часот работел со трактор покрај реката Црн Дрим во близина на селото Ложани. Во еден момент тој изгубил контрола врз тракторот, се превртел и паднал во реката. Тој бил префрлен во општата болница во Струга, но заради сериозноста на повредите, бил пренесен во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо во Охрид, каде му биле констатирани тешки телесни повреди поради што бил задржан на натамошно лекување. Увид на местото на несреќата извршила увидна екипа од полициската станица во Струга. Поради постојање основи на сомнение за сторени казнени дела измама СВР Охрид, понесе кривична пријава против 27-годишниот ДК од Неготино. Тој излажал двајца охријани, лажно представувајќи се дека е посредник за вработување во Германија. Пријавениот неготинчанец во периодот од февруари до мај минатата година со намера да се стекне со противправна имотна корист ги довел во заблуда ЈС и ЗР двајцата од Охрид. Тоа го направил со поставување оглас на реклама 5 и лажно прикажување факти дека посредува и нуди вработување во Германија. На телефонските повици пријавениот лажно се представувал, кажувајќи дека се вика Дарко од Скопје и дека успешно посредува за добивање работа во Германија. По неколку телефонски разговори оштетениот ЈС на трансакцијска сметка од пријавениот уплатил сума од вкупно 37.000 денари за вработување во Германија. По истек на договорениот рок, ЈС не добил никакво известување за тоа кога ќе биде работно ангажиран, велејќи му дека биле потребни уште пари за да се дозавршела веќе започнатата постапка. На истиот начин, пријавениот го сторил кривичното дело, доведувајќи го во заблуда и ЗР од Охрид. Во текот на мај минатата година сега пријавениот на ЗР му ветил работа во Германија, а за таа услуга побарал и добил 53.400 денари.